на тие што не им представува впечаток крварањето на албанските деца, што не им представува впечаток фактот што полицијата воопшто не реагира и научени секогаш да бидат дел од сценарија со единствена цел за политичко профитерство, сега во 2013 година се зачудени како е можно нивните црни сценарија да не функционираат повеќе кај албанците. Од друга страна, албанците секој ден се плен на дуи, кои зеле залет да оценуваат, изнудуваат, да им ги затварат бизнисите, сето ова за да ги омаловажат и да ги искористуваат за изборите на 24 март.